Во ноември минатата година, значи пред 3 месеци, дојдовме, го посетивме мостот кај Визбегово, еден мал стар мост, преку кој што има огромна фреквенција на возила и на тешки товарни камиони на дневна основа. Во тој момент бетонски парчиња висеа од арматурата и постоеше опасност истите да паднат на улица, да паднат долу по исклучително прометниот пат кој што води кон овој индустријски дел во Визбегово, но и кон границата со Косово. Апелиравме надлежните институции да преземат мерки. Наредниот ден од градот Скопје поставија една ограда, би ја нарекол импровизирана, но сепак ограда која што е добра. За жал и тогаш, но и сега 3 месеци подоцна, можеме да забележиме коцки, од оние коцки со кои што се постилат улиците, како што е оваа, кои што се тешки по слободна процена околу 2 килограми. Вакви коцки, изворот е најверојатно ова место овде, но и самите тешки теретни возила ги вадат коцките од самиот мост, кој што е поплочен, и кога ќе помине некој камион, кој што е тежок со тони, доаѓа до силни вибрации, движење на коцките. На тој начин, најверојатно коцките се движат и, еве, може овде да погледнете, буквално се наоѓаат над самиот, на ивицата на мостот. Оваа коцка може да падне и да убие човек. Јас навистина сум огорчен, бидејќи очекував посериозна реакција од страна на надлежните институции. Префрлањето дали е надлежен градот Скопје или општина Бутел, за нас е неважно, бидејќи во овој момент додека помина овој огромен камион, почувствував силни вибрации и прашање колку е стабилен целиот овој мост. Ќе се обидам, иако е многу тешко. Погледнете каде стое и колку треба оваа коцка да падне. Или оваа коцка овде. Но не е моја работа да ги тргам ваквите коцки, бидејќи постојано доаѓаат нови и нови коцки, како што можете да погледнете овде. Затоа апелирам до општината Бутел, но и до градот Скопје, нека седнат, нека се договорат кој е одговорен и нека тргнат оваа нескриена опасност за граѓаните. Не треба да чекаме некој да загине или да биде тешко повреден за да реагираме. Safety first.